По Скопје, сликата се повторува и во Штип. Граѓани ни испратија видео материјали на кои се гледа како конј врзан за кука од автомобил трча по возилото. Случајот е речиси ист како оној од пред неколку дена кога објавена снимка ја разбрани јавноста во главниот град. На снимката уште побездушно беше и тоа што попадот на животното. Три лица излегуваат од возилото и насилно го окреваат да трча, а од Сдруженијето за заштита на животните реагираа на тоа што кај дел од населението се уште е нормално животните да се користат до нивно малтретирање. Сепак, за тој случај полицијата брзо презеде путек и трите лица пред два дена беа приведени во полициска станица. Поради постоење основи на сомнение за сторено кривично дело мачење на животни, по член 233 од Кривичниот законник, тројцата скопјани ќе се соочат со парична казна од 150 до 3000 евра или пак затворска казна до 6 месеца. Од Сдруженијата за заштита на животните велат дека коњите се секојдневие по улиците како превозни средства, па апелираат да се помогне на социјално ранливите категории во делот на работа и екзистенција, со цел да нема ниту опасност во сообраќајот, ниту малтретирање на животните.